Училишниот менеджмент на Основното општинско училиште Димче Ангелов Габерот е пресречен затоа што доби една нова и реконструирана училишна зграда. Работите течеа брзо и ефикасно благодарение на експедитивноста на фирмата, но секако и на логистичката помош на USAID, која што ја избрала таа фирма да ја работи, се надевам дека со завршување на сите предвидени активности, кои што треба да биде негде до крајот на месец јуни 2011 година, ќе добиеме една нова, современа училишна зграда и така да од 1 септември 2011 година, односно учебната 2011-2012 година, благодарение на Америка, ќе добиеме едно ново училиште, кое што на учениците од Америкапија ќе им пружи современи услови за работа. Уште еднаш, thank you, Америка!